раководството на ВМРО ДПМН, дел од нив и пратеници, генерално осумничени или веќе обвинети луѓе, вршат пред притисок врз пратеници. Дали ќе имаме 80 мегданоте, веројатно до крајот на оваа седмица, кога по деловникот за работа на парламентот, пред затлот, а и комисиите, и парламентот, пратениците ќе одлучат дека ќе дојде чинот на гласање. Тогаш ќе видиме. Во најмала рака за мене е значајно што дојдовме да имаме зборот 80 и да пуштиме законско решение. И тоа е порак до Холандија, до Данска, до Франција, до Германија, до Австрија, до сите. И тоа е порака според мене. А ако го усвоиме, и те како е порака.